овој амандман, ниту па од образложението. Суштината на овој амандман е исто како и претходната, имено ако се работеше за депонијата во Ново Село, ова е депонијата која што се наоѓа на самиот кеј, на самите брегови на реката Лепенец. Сметам дека само на овој начин можеме да го решиме тој проблем кој што, повторно ќе кажам, го загадува целиот град Скопје. Имено тука е заеднички проблем и на општината Ѓорче Петров и на општината Карпош, заради тоа што двата брега, едниот припаѓа на општина Ѓорче Петров, а другиот припаѓа на општината Карпош, преку населеното место Бардовци, и од двете страни е депонија и мора да се признае дека таа депонија, која ќе се запали во тек на зимските месеци, навистина се шири една неподнослива реа, чад кој што ги загадува овие населени места и преку кој што се зголемува концентрацијата на PM10 честичките. Она што е важно да се напомене е дека ова беше, има и готов проект, се аплицираше и за меѓугранична соработка со една општина од државата Косово, но по одредени административни пропусти пред околу 4 години овој проект не успеа да се реализира. Видов претходниве денови дека се планира одреден зелен коридор преку градот Скопје, па еве, сметам дека е добар начин и ние како пратеници да помогнеме во решавање на овој проблем и да интервенираме до владата како централна институција да се надмине овој проблем кој што ги мачи граѓаните, а особено на тоа, покрај тоа што има здравствен аспект, овде сметам дека треба да делуваме и во духот на ревитализација на економијата преку капитална инвестиција која што несомнено ќе го помогне буџетот и приходите во истиот, во кој што видовме дека изминатиов период и не е така добра бројката. Ви благодарам. За реплика.